Бавно то темпо на одвивање на градешните работи на автопатот од Охрид до Кичево во јавноста фрла сомнеш дека тој може да биде готов до 2021 година, како што тврди власта, и покрај постојаните ветувања на надлежните дека ќе се интензивираат активностите за изградба на оваа многу важна автопатска делница, на терен состојбата е речиси со месеци иста. И дел од градоначалниците во југозападниот дел од државата, низ чии што општини треба да поминува автопатот, не веруваат дека истиот ќе биде готов до 2021. Јас како градоначалник, како прв човек на општината, треба да инсистирам и да го кривам гласот за спроведување на овие проекти. Автопатот Кичево-Охрид е еден значаен за економијата на државата, но за жал тој проект требаше да се заврши на крајот од 2017 година. Сега сме 2019 година, а се уште изгледа далеку. Надежта е голема и нека биде така до 2020 или крајот на 2021. Истиот биде функционален, се надевам и инсистирам на реализација на истиот. Голем дел од трасата на автопатот поминува низ општината Деварца. Секогаш треба да бидеме оптимисти, меѓутоа со ваква динамика мислам дека тешко. Се надевам дека она што го каже министерот сепак ќе се реализира и дека ќе се забрза таа динамика. Комуникацијата е отежната. Сега се сме на повеќе сообраќајни незгоди кои што се случија. Нормално, кога се работи подолго време, отежната е таа комуникација. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски одамно од Охрид најави дека рокот на завршување на работите е јуни 2021 година и оти се правеле напори делот патот да биде отворен наредната година на потегот од Охрид до селото Врбјани.